Ова издание. Новоизбраниот председател на САД Џо Бајден најави враќање кон мултилатерализмот. Какви се реакциите од Обединетите нации? Аналитичари за гласот на Америка. По бугарското вето, Северна Македонија мора да изгради стратегија како да се однесува внатре, на домашен план, но и надвор кон светот. Најголемиот филмски проект на сите времиња на одалечен планински врв во Чиле чини милиарди долари. Ке ви кажеме, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, ова е ТВ журналот News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. Новоизбраниот претседател Џо Бајден најави дека ќе смени политиката на претходната администрација Америка прво и ќе врати улогата на САД како лидери во светот. За очекувањето од Обединетите нации од Њујорк испрати извештај Маргарет Башир. Кога ги најави неговите официјални лица за национална безбедност и надворешна политика минатиот месец, новоизбраниот претседател Џо Бајден рече дека тоа значи оти Америка се враќа на своето. Подготвени да го предводиме светот, а не да се повлечеме. Подготвени да се спротивставиме на непријателите, а не да ги отфрлиме нашите сојузници. И подготвени да ги браниме нашите вредности. Администрацијата на Трамп скрати стотици милиони долари за финансирање на програми на Обединетите нации, меѓу кои за мировни мисии, палестинските бегалци и за репродуктивното здравје на жените. Ја повлече државата од агенции на Обединетите нации како Светската здравствена организација, како и од најголемиот климатски договор. Бајден би можел да добие меѓународна наклонетост преку брзо укинување на некои од регулативите на Трамп. Експертите велат дека генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш веројатно ќе има поголема слобода на делување со новата администрација на САД. Мислам дека ќе го видиме Гутереш со доста амбициозни планови наредната година во борбата против климатските промени и нееднаквоста, бидејќи на некој начин тој е ослободен да промовира амбициозни идеи за меѓународна соработка по период во кој мораше да биде екстремно внимателен да не го навреди Трамп. Номинацијата на Бајден за амбасадор во Обединетите нации и членка на неговиот кабинет е дипломатка со кариера Линда Томас Гринфилд. Америка се врати, мултилатерализмот и дипломатијата. Дипломати јавно и приватно ја поздравија незината номинација. Мислиме дека ќе донесе огромно искуство од три децении дипломатија и тоа е нешто што ни треба сега. Потребни ни се дипломатски вештини, зрелост и знаење. Враќањето во иранскиот нуклеарен договор брзо ќе ја стави на тест новата администрација. Новоизбраниот претседател знае дека патот напред ќе биде тежок. Ако Иран се согласи за строго почитување на договорот од 2015 година, тогаш САД ќе се вратат на договорот, но само како почеток на преговори. Тоа е нешто што ќе биде тешко. Во Обединетите нации, Кина се обидуваше да го зголеми влијанието, како што администрацијата на Трамп се повлекуваше. Мислам дека Бајден ќе сака да го ограничи кинеското влијание, но и знае дека на некој начин е необходно да соработува со Пекинг. И сојузниците и непријателите сакаат да видат како Бајден и неговиот представник во Обединетите нации ќе го пресликаат новото американско лидерство во Обединетите нации. Преговорите со Бугарија не смеат да прекинат, треба да се бара взаемно прифатливо решение, но не смее да се задира во правото на самоопределување на граѓаните. Аналитичари за гласот на Америка, Мики Трајковски ги сублимира. По дефинитивната одлука на бугарските власти да стават вето, односно да го блокираат одржувањето на првата меѓувладина конференција на Европската унија со Северна Македонија, Симонида Кацарска од Институтот за европски политики вели дека земјава сега треба да биде многу внимателна во однос на доаѓањето до можен компромис со официјална Софија. Бидејќи несумнено е дека овие прашања за кои што се дискутира и барањата на Бугарија имаат многу пошироки импликации во однос на историјата гледана не само од наша перспектива, туку од страна на цела Европа, поради што и мислам дека потребно е да бидеме многу внимателни во било кои разговори и во било кои во однесењето на одлуки во однос на овие прашања.
Андреа Стојковски, извршен директор на Институтот Преспа, вели дека Северна Македонија треба да продолжи интензивно да разговара со Бугарија до изноѓање на взаемно прифатливо решение, но смета дека е невозможно да се зборува за прашања кои навлегуваат во правото на самоопределување на граѓаните. При тоа, соочувајќи и Бугарија, меѓутоа и останатите држави, колку во Европската Унија, толку и во НАТО, дека ваквите билатерални спорови за абсурдни прашања како што се историја, историјата треба да бидат надминати или пак не треба да бидат дел од практиката на односите во Европската Унија. За Стојковски многу подобро би било ако во понатамошните разговори и односи со Бугарија се внесе нов квалитет. Новиот квалитет го гледам во дискусијата за економската соработка, за трговската соработка. Го гледам во дискусија за инфраструктурно поврзување. Дури го гледам и во проекти на културна и образовна соработка, затоа што само на тој начин тежиштето од историјата, нацијата и јазикот ќе го пренесеме на суштинските прашања. Кацарска пак смета дека земјава мора да изгради стратегија како да се однесува внатрено и надвор после последните случувања. Ова ситуација креира потреба за внатрешен диалог и потреба за носење на една стратегија за тоа како внатрешно ќе се посветиме на делумно нови прашања, меѓутоа и како надворешно ќе комуницираме со несомнено со голем дел од европски партнери и пошироко. Стојковски вели дека и покри се едноставното откажување од стратешката предолба членство во Европската Унија е абсурдно и невозможно. Кацарска пак дека неможноста во текот на германското председателство да се одржи првата меѓувладена конференција е удар на политиката на проширување на Европската Унија. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. За крај на Ньюс Флеш, беше потребна најмалку една деценија 700 милиони долари, но најголемата дигитална камера во светот ја направи првата фотографија. Погледнете. Најголемиот филмски проект на сите времења наскоро ќе започне на оддалечен планински врв во Чиле и ќе чини милиарди. Кој ќе биде субјектот? Целиот видлив универзум. Знаевме дека ни треба огромна камера и дека камерата која ни треба е поголема од која било предходно замислена. Стивен Кан ја надгледува изградбата на камерата која има резолуција од 3 милиарди пиксели, околу 300 пати повеќе од оние во мобилните телефони, која ќе го снима ноќното небо во период од 10 години. Ако го правите тоа без престан, 10 години ќе добиете околу 1000 фотографии од секој дел од ноќното небо. Со споредба на тие фотографии ќе видите се што се менува на небото, ќе видите како што се движи се на небото. Огромните количества податоци кои ќе се соберат со камерата, која е финансирана од американската влада, ќе помогнат да се разрешат две големи научни мистерии. Темната материја и темната енергија. Но истражувачите избраа нешто поедноставно за првиот тест на камерата. Растението Романеско Брокули. Има многу структура во различни размери. Тоа е добро за фотографирање, бидејќи како што зумирате, гледате, повеќе работи. За прикажувањето на фотографијата од Романеско Брокули се потребни 378 телевизори со ултра висока резолуција. Научниците од целата планета ќе ги анализираат податоците од камерата, а ќе бидат вклучени и аматери. Кан вели дека има доволно галаксии за секоја училница на Земјата да одбере една, со што учениците би имале шанса да откријат супернова. Учениците може да бидат првите луѓе кои би ја виделе оваа светла звезда. Се очекува камерата да започне да фотографира во 2023 година. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. Со најнови информации посетете ја glasnaamerika.com, следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер, се гледаме.